ден денеска во протоколарна посета и работна посета на Куманово е неговата екселенција, амбасадорот на Европската Унија, значи канцеларијата на Европска Унија во Македонија, господинот Самуел Жбогар, ново назначен амбасадор во скоро време. Денеска има неколку поводи за посетата. Прво, протоколарна посета во однос на Куманово како најголема локална заедница и запознавање со проблемите, односно комуналните проблеми и начинот на менаџирање со локалната заедница. А вториот работен дел е посета на Дневниот центар за деца со посебни потреби, кај ЧИК детската градинка и отварање на еден од најголемите проекти кои Куманово ги има добиено во последните 10 години, тоа е ИПА проектот, поддржан од ИПА фондот, проектот за санација и изградба и рехабилитација на канализационата мрежа во должина 25.700 и нешто метри. Проект тежок негде околу 4.580.000 евра, нешто што Куманово го нема добиено во последната декада. Јас од име на граѓаните на Куманово и мое лично име се заблагодарив на Европската канцеларија за поддршката на Куманово и сѐ она што прават да ги детектираат и да ги помогнат локалните проблеми. Разговаравме и за други сегменти, за развојот на економијата, за економската миграција, за перспективата на младите луѓе, образованието, она што е главната тема од локален карактер. И мислам дека најдовме многу заеднички ставови по однос на излезот и перспективите на Република Македонија и на општина Куманово. Благодарам, повелете, господине.